Тоа не е ништо искрено, јас го видов и ја добив пораката од Џафери како пратеници, само не известува. Тоа е една обична информација. Таму го нема ниту протоколот, ниту овие документи кои што се објавени како драфт. Така што не знам што е тоа и не знам како собранието планира да постапува по таква иницијатива. Меѓутоа, согласно моите информации од собрание, во понеделник треба да се стави на координација и да видиме што собранието треба да донесе, каков акт треба да донесе, бидејќи никој не знае, веројатно ни Џафери, дали одлука ќе донесеме, дали ќе донесеме заклучок некаков си, дали ќе им го врати на влада, бидејќи имаше и такви шпекулации како некомплетен предлог, така што не знаеме што ќе прави Џафери. Меѓутоа, мислам дека во собранието ќе биде многу тензично кога ќе се носи тоа. Моите информации говорат дека ќе се обидат да ја прескокнат комисиска расправа и ќе оди директно на пленарка, што е противделовнички, што значи дека повторно ќе се шверцува. И тогаш мислам дека ќе има тригер за поголемо собирање пред собранието, затоа што веќе фокусот од владата се сели на собранието. Ние од внатре, народот од надвор, мислам дека ќе спречиме предавство ново, кое што е десеткратно поголемо од Преспанското предавство и тука сме токму поради тоа.